Добър ден, аз се върши на ново видео на Маседонен Брес. Да. Така да. Днес може да ти видя малко, само малко. Да, само малко ке видя. Така ке отиме на повече места. Да, вчера бих на себе снимав пато от такви работи. И така денес може ки идеме на мръзка. Да. И свети си. И искам нещо да ви кажа. Дека. После се гледа. И заборави нещо да ви кажа, така да примете дека. Къде що напомена дека му ке снимаме GTA 5. Да, мислим. Може би. Ама видео дека никой не коментираше, така. Во, да, можете си да коментирате за во видеото, да. Во видео да коментирате како. Не съм, дали да снимам, да. Дали да снимам. И не знам што да правам, ама напомнав дека во првото или второто видео беше, не знам. Напомнав дека, додека съм го маврова, нема да снимам. Така да, мислам, ке снимам само да маврова нещо. Како скупо минувам денот, како што ви прошли във видео. Абе да, едно днев беше, како одиме негде. Така да. Папа, се зезам. Така да. Все, гледам ме после. Значи може во мавро патът. Ке го снимам, да. Добро, от кай мене. Точно, от кай мене. Ке снимам. И вие за 20 секунди и вие да представам патата. Точно не говори съм на поене. И така да се гледаме е после. Шо е реков? Маврова? Или па може вака некој видео? Да. Се гледаме после. И деве сме пак, само сакав да ви кажам нещо, тоа е дека може нема да идеме на мамбуста, така да, ама може ке идеме кашто сме вчера. Така да се гледаме после. Така да. Гледаме после. Да. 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 И сега да ви покажем една слика, која я фатив негде около 6.30, така негде беше часот или 7.30. Нещо така беше, не видов колко сам, но една слика фатев и убаво изпадна и би сакал
со вас да споделам, така да ќе имате сега, ќе ви биде прекажена, односно сега. Овој поглед е од планината Бистра кон Кораб. И значи тоа ќе биде со ова видео. О, и испадам дека нема да идеме. Тега сутра може ќе идеме и... ќе идеме пак вчера во сторијка што бевме. Така да, уште преска што ви кажав, пишете во коментари. За Гетапен, дали да снимам од кој ќе се вратам Маврово, дали да снимам Гетапен мисим. Да, и... Така да... Се... Така да, тоа ќе ви е се за овој ден, ама се да одмрес, ако се допадна лайк, ако не дисај, субскринете се, нејам дошло да ви кажам. Така да, се гледаме во наредна прилика и така да, peace.